би сакал да најавам дека почнуваме една сериозна теренска активност како политичка партија. Е денес во поста на Битола навистина се реализираат бројни проекти. На еден од нив еве присуствуваме и на Увит. По завршувањето тука ќе имаме Увит уште на неколку проекти. Исто така знаете нашата континуирана поддршка за македонската православна црква, ќе имаме и посета во Преснско-пелопонската епархија, каде што ќе разговараме за актуелните состојби и со македонската православна црква. Во следниот период ќе сме доста активни на терен, ќе има на секаде низ државата. Знаете дека иницииравме идеја за референдум поднос на клучното прашање во моментов за Македонија, тоа е уцената која што имаме од Бугарија во однос на европските интеграции. За тоа консултациите се при крај, како што најавивме во следниот период ќе излеземе со конкретен став и конкретна методологија по однос на истото ова прашање, затоа што гледаме дека од страна на владата воопшто не се повлекуваат по однос на ова прашање, напротив има еден во наводници интензитет на спроведување на обврските кои што се преземени, така што откако Македонија фиктивно почна преговори со Европската Унија, во суштина не ги почна. Ние нити изборуваме за развој на инфраструктура, нити изборуваме за развој на железници или изградба на автопатска мрежа, туку зборуваме за среден век, зборуваме за цар Самуил, Свети Кирил и Свети Методи, Свети Климент, Свети Наум, што е најдобар доказ дека она што го зборувавме месеци наназад се остварува, а тоа е дека целта на ова што го прави Бугарија е бришење на македонската историја, македонската култура, идентитет, самобитноста на македонскиот народ и самобитноста на македонскиот јазик, односно идејата да се представи македонскиот јазик како дијалект на бугарскиот јазик. Како што кажа, во следниот период ќе продолжиме. Би сакал кратко уште една тема да офатам, а тоа е по однос на ова што се случува во економијата и во енергетиката. Ние со месеци предупредувавме, уште пред 2 години, а цело тоа се интензивира во февруари месец оваа година кога почна војната во Украина во однос на она што се случува со цените на електричната енергија. Се сеќавате, верувам минатата година држевме пресконференција и јас лично бев пред РЕК Битола, каде што узнавме дека од 3 блока работи само еден, во моментов од 3 блока работа 2, што значи дека комбинатот се уште не е во полна функција, РЕК Осломеј се уште не е пуштен, што значи дека Македонија не произведува доволно електрична енергија колку што може да произведе. А доколку Македонија успее да произведе електрична енергија колку што има капацитет, тогаш оваа економска криза ќе е далеку помала од ова што е сега. Само за слика да имаат и гледачите, вкупната потрошувачка на електрична енергија во Македонија и на домаќинствата и на стопанството е 7.500 гигават часови. Македонија со сите капацитети кои што ги има, пред се тука мислам на РЕК Битола, РЕК Осломеј, хидроелектраните, соларните постројки, обновливите извори и така натака, може да произведе 6.500 гигават часови. Во моментов произведува некаде околу 3.500. Што значи од она што може Македонија да произведува 40% помалце, тоа мора да се увезува. Во моментов цените на европските берзи се екстремно високи, одат некаде и до 600 и до 700 евра по мегават час, а веројатно ќе одат и до 1000 евра, што го става стопанството во една крајно критична фаза и тука воопшто не можам да ја разберам логиката на владата, кој што рекоја дека за граѓаните, условно кажано, ќе има субвенционирана цена на електричната енергија, иако и тоа е прашање што е субвенционирана, имајќи предвид дека е за 50%, односно за половина поскапо од минатата година, а додека за компаниите ќе ги остават на слободен пазар, кога истите граѓани, кои што ја користат оваа електрична енергија, која што е за 50% поскапа од тоа што беше лани, треба да одат на работа, нешто да сработат, за да заработат, да земат плата и да можат да ги платат сметките, а доколку компаниите, односно фирмите во кои што работат, плаќаат за 500, 600 или 700% повисока електрична енергија од минатата година, тие ќе затворат, ќе стават клучна врата, ќе нема кој да им даде плата, ќе нема како да ги платат сметките. Така што Македонија движи кон енергетски колапс и за жал кон банкрот, затоа што оваа криза ќе е подолга од една зима, нити гледаме план за оваа зима, нити гледаме дека се спремаат за следната година. Јас се застанам тука, поелете ако има прашања. Денови Рајотан Гјуви изјавуваше дека се беше преговори со претенци од опозицијата. Колку тотални трансфери? Претеничката група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, затоа што имаме коалиција и внатре во претеничката група, е апсолутно стабилна. Јас си кажам само три работи заради факт. Прво, сите претеници на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата подпишаа нотарски изјави со потенцијални оставки доколку дојде до гласање за промена на Уставот. Второ, овие лажни вести се само со цел на задржување на владата на СДСМ и на ДУИ. На сите е јасно дека во моментов најголем интерес оваа влада да обстане токму на ДУИ, затоа што се во една таква комотна позиција, каква што нити имале, нити ќе имаат, можат само да сонуваат за оваа позиција, затоа што после изборите, кога и да се, ќе треба да одговараат за криминалот кој што го прават. И третата работа, ние дадовме јасна понуда некаде пред 15-тина дена, а тоа е веднаш да се пушти предлогот за уставни измени во собрание, па да видиме дали има или нема 80 пратеници. Председателот на партијата Мицковски јасно кажа, ако имаат 80 пратеници, тогаш што ќе се повлече од политика, тоа важи и за сите нас како раководство, а доколку немаат, како што немаат, во тој случај да одиме на предвремени парламентарни избори, затоа што владата целосно го изгуби легитимитетот и во однос на националните прашања, а и во однос на економските прашања. Дали мислите дека ќе има брз излез од МВФ-та криза? До сега е најдобар одговор. Клучното прашање е дали Македонија ќе успее финансиски да се одржи, односно да не се доведе државата во банкрот. Во моментов, дупката во буџетот проектирана според последниот ребаланс е над 900 милиони евра. 3 години со ред, значи и пред оваа енергетска криза, владата на СДСМ и ДУИ носи буџети кои што имаат дефицит надвор од она што е рамка на Европската Унија, а рамката е 3% од бруто домашниот производ и тоа е рамка што секогаш претходно се почитувала. Во овие 3 години задолжувањата се далеку повисоки. 900 и нешто милиони евра задолжување, значи некаде 8% од бруто домашниот производ, или да го поедноставам за граѓаните, значи дека владата не може да најде извори на финансирање со кои што ќе го покрие буџетскиот дефицит. Дополнително на тоа сега доаѓа енергетската криза, каде што веројатно дефицитот заради намалената економска активност и најавата на преку 200 компании во моментов дека ќе затворат, а веројатно бројката ќе оди и над 500 кои што ќе затворат, веројатно дупката ќе оди над 1.100 милиарда и 200 милиони евра кои што нема од каде да се покријат. Гледате дека дури ни кредитирање нема. Најавениот заем од Меѓународниот монетарен фонд од 900 милиони евра не доаѓа од две причини. Прво, заради корупцијата и нетранспарентните фискални политики, еве нека ме демантира министерот за финансии Бесими доколку не е така, јас тврдам дека е така и затоа тоа е првата причина. И втората причина, парите толку поскапеа што веќе не се исплаќа да се земаат такви заеми, затоа што каматните стапки на тие заеми се 7-8% што се лихварски каматни стапки. Така што тој начин на финансирање на буџетот го нема, дупката расте, нема од каде да се покрие, план за оваа зима гледаме сите дека нема, ама нема ни за следната зима и Македонија движи кон банкрот.